Ова е четврта изложба во Македонија и насловена е „Сфера“ и е малку поразличен пристап од претходниот пристап. Значи, претходните беа нешто околу, беа сценски фотографии, поврзани генерално со џез фестивалот, со Тетовскиот џез фестивал. Ова е сосема нешто различно и концептот е као еден вид на црно-бела текстурална фотографија. И малку има поразличен, пофилозофски пристап, сфера као еден вид, нешто како сферата и кругот на животот, малку со антиглобалистичен пристап кон тоа дека и самите фотографии нема профили на луѓе, туку се претежно фотографии на природа, на планини. Обично редовно се бунам, нели, како уметник и генерално и филмовите ми се такви. Стално некој антиглобалистичен пристап имам кон она што се случува денес. Иако сум за технологијата и 21. век, но начинот и пристапот го искористија и глобалистите за нешто сосема трето, кое што, нели, нормално ние уметниците треба да зборуваме гласно, да не се премолчат некои нешта кои што не се добри во поглед на тој начин на брзо живеење и динамичен начин на брзо живеење, што јас не верувам дека постои динамичен начин на живеење, туку има само начин кој што се претопува во глобалното тркалење, нели, во глобалниот бубањ. И тоа е уствари сферата, значи тој круг во кој што ние денеска отстапуваме од природниот начин на живот. Изложбата ќе биде во Музеј на Тетовскиот крај, но во новиот локал, новиот објект на Музеј на Тетовскиот крај, значи тоа е поранешното Дом на АРМ, за да не погрешат луѓето, да не одат горе да бараат, мислам, спроти поранешно Радио Тетово, значи локалот е поранешен Дом на АРМ, тоа е моменталниот. И па повелете на 26 во понеделник во 19 часот.